Како што беше кажано во најавата, денеска повторно имаме минути кои ги одвојуваме за Европското првенство во Германија. Тука со мене е новата аналитичка звезда на нашето спортско небо. Боријан Бојчев, имаме многу за анализа. Имаме, бога ми, од четвртокот до синоќа имаше еден куп надпревари од второто коло, тоа се резумираше, вчера почна третото колово од групата, така да имаме доста за коментирање. Ајде имаме со резултатите, би ја замолил режијата да ни пушти тоа што го имаме подготвено. Имаме многу за говорење, а малку време тоа да го правиме. Значи, во четвртокот Словенија-Србија, еден инфаркт надпревар, 1:1, во 95-та минута србите израмнија. Да, преку Лука Јович со последниот допир на топката на надпреварот буквално. Практично немаше да има повеќе секунди на располагање. Па да, словенците нема веќе нова шанса за да го постигна нов погодок, но навистина во еден доста интересен надпревар меѓу ова балканско дерби, како што го нарекуваме, меѓу Словенија и Србија. Словенците има неколку шанси, но тек во 60-та минута, 69-та минута постигна гол за 1:0. Тие има и шанси претходно, и Шешко имаше неколку добри прилики. Србите навистина не успеа да направат да искреираат неколку посериозни шанси за да дојдат до погодок. Навистина беше едно разочарувачко издание за српската репрезентација. Има, да, Митровиќ се изнапромашува, тој навистина беше доста нервозен на себе си откако пропушти неколку добри шанси, но како што кажавме во најавата во четвртокот, словенците имаат еден зид на голот, тоа е Јан Облак, што навистина е тешко да му се даде гол, но ете во 95-та минута, иако не е познат по својата игра со глава, е релативно низок нападјач Лука Јович, некако се издигна над словенечките стопери и постигна гол со глава во самиот финиш, како што коментиравме. Тоа важи за оние од редот на најталентирани играчи кои својот талент го во многу што го оставија по ноќните клубови. Па ете и од млади години замина во Реал Мадрид, тоа беше еден огромен чекор за него. Голем талент, навистина, кој јас би рекол тој ноќен живот малку го пропасти. Па да, но ете, не се притисокот кон него не го искористи баш на најдобар начин, бидејќи ете како што кажавме и не е лесно да играш од млади години на Реал Мадрид, особено знаејќи за балканскиве фудбалери како поминувале на европската сцена. Србите разочара, но најмногу од се чини досега најголемо разочарување, иако има обезбеден пласман во коло, е селекцијата на Англија, која повторно поведе рано, исто како во мечот со Србија, и потоа тотално му ја препушти играта на противникот. Данците, за разлика од Србите, успеа да постигнат еден прекрасен гол. Заврши 1:1, а англичаните буквално се бранеа некои 75 минути. Не успеваа никако да ја преземат играта. Да, и одговорноста, да. За тактиката на Саутгейт и за играта на Англија, мислам дека можам да зборувам и 2 дена во емисија само за тоа, но ќе пробам да бидам што е можно пократок. Да, како што кажавме, и на првиот и на вториот надпревар англичаните првите 15-20 минути изгледаат како една сериозна репрезентација која може да постигне 3 гола и да умртви играта во самиот почеток на надпреварот, но како што кажавме, Кейн постигна гол, му се одби топката од одбранбениот играч на Данска, Кайл Вокер ја искористи невнимателноста на Кристенсен, успеа да постигнат ран погодок, но потоа како да се откажи, како да заборавија да играат фудбал. Тоа истото беше и со Србија, иако Хилман постигна феноменален погодок, Пикфорд немаше што да прави со тој шут. Да, неодбранлив беше тој ниско по левата страна на голот, така да, но англичаните во второто полувреме навистина не постоја. Повторно истите проблеми, тренд во средината, одбраната беше одлична, тоа е единствената позитивна работа за англиската репрезентација, но нападот никако да функционира. Они за голот, Хери Кейн изгуби топката во нивната половина, близко до нивниот 16-тник. Зошто Кейн е во нивниот 16-тник во 30-та минута е навистина нејасно. Да, но има една друга работа, данците да има поспретни напаѓачи, да кажеме, и центарфори разочара, бидејќи
не беа некако на висината. Да има поспретни центарфори, можеше да биде овој блескава победа за Данска. Но единствено нешто што Саутгейт го направи е тоа тие рани измени. Значи тој во уште 50-та минута реши да направи посериозни измени, да го извади Трент, го извади Кейн, подоцна го извади и Сака, така да проба повторно сега со Езе проба со Воткинс во нападот, но повторно тоа не функционираше, иако има неколку шанси Фоден погоди статива, но наистина разочарување за англичаните. Може би сега сваќа колку ќе значеше Джек Грилиш во средината на теренот. Но има сличен играч на Джек Грилиш, значи на клупа Ентони Гордон, тој имаше феноменална сезона во Нјукасл. Палмер е многу сличен на Сака и ако игра и Сака и Фоден се гледа дека тука има некое недоразбирање во хемијата, дека не си одговара. Најдобро беше Англија, најдобрите резултати што ги правеше беше кога по крилата игра Сака и Стерлинг, а во нападот кога играше Кейн, сега Стерлинг не е више тој фудбалер што беше тогаш, но имаат слични играчи на Стерлинг, го споменав Гордон, може да биде тој играч, различни крила како Сака и Гордон, многу повеќе ќе си одговараат да играат и ќе има повеќе слобода за Кейн, бидејќи и Фоден, и Сака, и Палмер, и Трент, и Белингам, сите се тоа играчи што сакаат топката да е во нивните нозе, ги нема тие класични крила што ќе нафрлаат. Да, затоа Грилиш и Гордон би биле подобра опција. Ако англичаните се нели најголемото разочарување за сега според играта, не толку според резултатот на ова европско првенство од редот на првите фаворити, шпанците затоа пак се феноменални. Ја победија Италија минимално 1:0, но најдобриот играч на овој натпревар беше италијанскиот голман Донарума, кој спаси вака слободно до 5 гола спаси сигурно. Ако рековме во четврток дека овие две екипи ќе играат за нерешено, шпанците дефинитивно ако не слушнале рекле и што зборот овие идеме на 3 бода. Тоа и се случи ако на крајот со минимален. Феноменално. Италијаните беа дефинитивно немокни, тие не има некој шут во голот до самиот крај, така да Шпанија покажа зашто е фаворит и дека е сериозна репрезентација, не е ова само некој еден или два надпревари. Може барем до финалите да стигнат. Па играат со Германија во четвртфинали уште ако се спојат, ако поминат во првата рунда, што е очекувано, тие во четвртфиналето уште се среќаваат, така да тоа ќе биде еден изворен надпревар за гледање. Добро, би замолил режијата да ни го даде следниот телоп, да видиме што имаме други резултати. Значи, Словачка, Украина 1:2, ова е многу интересна група, сите имаат по 3 бода, Полска, Австрија 1:3 и Холандија, Франција 0:0. Ајде да почнеме со ова Холандија, Франција. Да, таа беше разочарувачка. Некако игра многу Па нема никакви ни шанси, нема некој. Но сега обезбедија пласман. Обезбедија пласман секако, да, тие сега во последниот надпревар ќе играат против Полска која е веќе речиси отпишана, така да тоест дефинитивно е отпишана, тие немаат шанси да продадат понатаму со нерешениот резултат меѓу Холандија и Франција. Така да французите и без Ембапе многу контроверзна и ризична тактика имаше Дидие Дешам. Има напаѓачи на клупата како Баркола, како Коломуани, како Жиру, но тој реши Рабио да игра лево крило според некоја логика. Дефанзивно беше. Да, беа многу спори, да, нема некои поконкретни шанси. Холандија постигна гол во второто полувреме, но беше поништен поради офсайд на Дамфрис. Како што рековме, Шпанија и Италија некако може би играа за нерешено, но на крајот не испадна така, но Франција и Холандија дефинитивно тие нема некои посериозни шанси. Австрија покажа дека ние нели во најавот рековме дека Австрија многу сериозна репрезентација и тоа го покажа во дуел со Полска. Тие според мене се едно од оние репрезентации кои веројатно како третопласирани, а може би второпласирани, тоа. Може би второ, зависи сега со Холандија, тоа отворена е вратата за нив. Дека ќе обезбеди пласман. Да, Австрија очекувам да биде понатаму на првенството да продолжи. Тие покажаа надмок над Полска, иако влезе Левандоси во второто полувреме. Австриците навистина кои се без Алаба. Украинците беа пред нов пораз, но еве сепак успеа да свртат против словаците и колку толку да ги задржа шансите. Таа е многу интересна група, сите имаат по 3 бода. По 3 бода, да, тоа ретко се случува, можеби прв пат на европско првенство, на светско мислам дека се има случај, на прв пат на европско се случува сите 4 тимови да имаат по 3 бода.
Словација како да се изгубија во второто полувреме, особено по раниот гол на Шарпаненко, се изгубија во второто полувреме и украинци на вистина, или пак украинци добија на вистина огромен мотив. Голот на Јаремчук беше феноменален со првиот допир и со она едва како да ја допре топката, не беше доволно за да го помине голманот Дубравка, така да украинците на вистина покажа зашто има такви очекувања од нив пред почеток на првенството, покажа одлична стабилност и во одбраната и во средниот ред. Зинченко капитенот, тоест не беше капитен на едната бидејќи Јармоленко беше во тимот, но Зинченко го вратија на левата позиција, лев бек во одбраната, бидејќи Миколенко е повреден, па очекувам дека од кога ќе се врати фудбалерот на Евертон, дека Зинченко кога ќе влезе во средината ќе бидат уште по-комплетни. Ајде да одиме понатака со наредниот тилоп, да ги видиме резултатите од саботата, ако не се лажам. Да. Грузија, Чешка, мирољубиво 1:1, можеби овој резултат не им одговараше на двете репрезентации, да, или повеќе на грузиците, но сепак тоа што е тука е нели, а затоа пак португалците покажа зошто се. Но види и Турција почна добро. На фаворити. Турција почна добро, навистина имаа шанси, навистина тактиката на тренерот на Турција ми беше нејасна. Арда Гилер остана на клупата од самиот старт, истото беше и со Йилдис од Јувентус. Зошто двајцата најмлади и најкреативни играчи ги остави на клупа против Португалија, наистина ми беше нејасно. До првиот гол Турција имаше шанси. Може би не калкулирам пораз. Па да, но ете и Милдир остана на клупата на првиот надпревар, постигна гол од десен бек. Така што Португалија кога го постигна првиот гол и потоа катастрофална грешка во одбраната на Турција, тие тотално се изгубија, а Португалија на искусна екипа што ако даде 2 гола во првите 30 минути нема назад за противникот. Така да и белгиците конечно нели покажаа дека се квалитетен состав, далеку се од фаворитската улога, но сепак ете. Да, успеа со Романија, ако првиот дуел киксна, сепак еве сега нели успеа Тилеманс и Де Брујне за 2:0, лесна победа, има и поништени голови. Да, како повторно. Малците не беа толку подредени, да има малку повеќе среќа ќе беа во игра до самиот крај. Проблем да, но пак тој ран гол кога ќе примиш толку рано гол на вистина е проблем за понатаму. Идеме сега уште со неделните резултати, ако не се лажам, ова вчера така да. Ова се кулминираше групата, да. Швајцарија покажа дека Германија не е толку силна, а Шкотска загуби уште еден надпревар овој пат од Унгарија. Мислам дека од оваа група нема да иде ниту една класирана. Тешко на вистина, унгарците со 3 бода, не знам колку има. Ама многу лоша гол разлика имаат. Да, гол разликата им е лоша, тој надпревар против Швајцарија на вистина им ги поремети шансите за понатаму, но кога сме кај Швајцарија, Германија, мора да го искоментирам она што кажавме и во првите најави што пред почетокот на првенството, дека Германија не смее да си дозволи целиот терет да остане на двајцата млади играчи Мусијала и Вирци. Тоа се виде вчера, тие двајца уште од самиот почеток никако не можеа да се вклучат во играта и затоа и беа добро чувани, беа покривани, да. И затоа и тренерот Нагелсман уште во 60-та минута ги извади двајцата. Ме зачуди бидејќи Филкрик влезе место Мусијала, ме зачуди, мисле дека Хаверц ќе биде тој што ќе го напушти теренот, но ете уште во 50-та минута Нагелсман направи две дефанзивни промени, влегоа Раум и Бајер место Андрих, односно место Тахи Мителстад, левиот бек, влегоа Раум и Шлотерберг. Така да Германија направи прво промени во одбраната за да биде постабилна, потоа примија гол кој го поништија поради офсет, но германците има навистина многу шанси неискористени и планот Б е под знак прашални кога не функционира со Мусијала и Вирц. Што тогаш? Гундоган не беше на неговото ниво што го знаеме, Крос исто така да на крајот успеа преку Филкрик еден одличен джокер од клупата кој знаеме дека е познат голгетер. Ама ако тие напаѓачите германски имаат проблем нели со една Швајцарија, тогаш како ќе се носат со Шпанија во четвртфиналето? Швајцарија не е толку за отпишување, бидејќи Швајцарија има еден пораз во последните 16 надпревари на сите надпревари. Апсолутно никој не, но е далеко од фаворитскиот. Да, далеко е од Швајцарија, секогаш знае да поремети Германија нели беше споменувана како
главен фаворит. Па да, они очекуваа дека се поминати со 6 бода, па можеби малку ја тргна ногата од гасот, така да мислам дека Шкотска Унгарија беше веројатно најнегледаниот надпревар до сега, на првенството, да. Унгарците победија, дадоа гол нели во 100-та минута. На контра шкотите напаѓаа, никако да дадоа гол и казнија на крај. Ја мислам дека е готова приказната и со двете репрезентации, останува да видиме. За Шкотска е дефинитивно, ова беше последниот надпревар. Они завршуваа четврти. Унгарија нема премногу шанси. Они завршуваа четврти. Ајде сега да ги видиме групите ако се подготвени од режијата, да видиме како стојат работи, значи групата А. Да го видиме редоследот, германците немаат 100% учинок, иако очекувавме такво нешто, 7 бода. Но 8 постигнати гола е навистина солидна статистика. Швајцарија 5, Унгарија има 3 бода, но негативна, минус 3 има гол разлика. Мислам дека тука нема никакви шанси, Шкотска е отпишана уште по првиот надпревар, со 7 примени голови, навистина нема некои изгледни прилики за било што. Во групата Б, значи ова се денешните надпревари, токму така, значи Шпанија 6 бода, шпанците се феноменални. Италијаните имаат 3 бода, Албанија и Хрватска имаат по 1 бод. Ако нешто спектакуларно се случи, ја мислам дека ова е втората група од кај што ќе нема третопласиран. Па да, особено знаејќи дека доколку Хрватска ја победи Италија некако денеска. Влегува како аутсайдер, но има шанси зашто да се надева Хрватска на победа, бидејќи италијаните не беа не изигра ништо сјајно на првите два надпревари, така да не е се уште за отпишување Хрватска. Па не, Албанија сега кој победи Шпанија, па сега. Па да, но шансите за тоа се доста помали, да речеме, да, бидејќи навистина и албанците, иако одигра добар надпревар против. Сите групи, само дали толку подготвено од режијата, бидејќи дојдовме со најава за следните, да ги видиме групите ние сега. Во наредните денови што не очекува. Да, потоа ќе зборуваме на крај за најавата. Еве оваа група, ова е да кажеме најнеизвестната група, може се да се случи. Најнеизвестна е таа кај што се сите со 3 бода кај Белгија, но и овде има се отворено. Овде може сега да се случи, дури нели англичаните се пласирани, но не е обезбедена првата позиција, значи доколку се избрукаат со Словенија, зошто и тоа да не се случи, според ова што го видовме и се е можно, нели? Може да паднат дури на третата позиција. Веројатно во фокусот на вниманието тука ќе биде дуел помеѓу Србија и Данска, кој во еден директен дуел ќе решава кој ќе се бори веројатно за втората позиција, иако реков се е можно од оваа група, бидејќи тука гол разликата не е лоша за ниедна репрезентација. Многу се поголеми шансите од тука да отиде некој одесто од втората или првата група, да? Одиме сега со групата Д, ако не се лажаме, следна. Да. И овде се отворено 8 Полска, вратите за сите 3 се отворени, 8 за Полска. Да, треба да видиме која од овие репрезентации како ќе иде. Тука моја прогноза е дека првите 3 пласирани како што сега ги гледаме ќе го продолжат на преварувањето. Само сметам дека првите две позиции ќе се променат поради подобрата гол разлика на Франција. Очекувам Франција со поубедлива победа да слави против Полска. Да, над Полска, да. А холандјаните неизвестно дали ќе победат. Ќе се помачат холандјаните со австриците, бејќи холандјаните не беа нешто поубедливи во првите два надпревари, иако офанзивно се солидни, но пак има некој знак прашалници во одбраната. Што имаме следно да видиме? Ова е таа најинтересна тука има сите по 3 бода, тука е отворено во последното коло, веројатно ќе се кршат копјата. Романија и Белгија се на првите две позиции, Словачка и Украина на третата и четвртата, но разликата е многу мала, дури и гол разликата не е нешто претерано. Ќе беше на најепски да биде како што беше во првите две кола, односно во првото коло кога Романија и Словачка аутсайдерите беа на првите две позиции, така би било доста епски и доста интересно доколку успеа словаците некако да извадат добар резултат против Романија, но
или пак нерешено некако, навистина не знам како би имало сценарио каде што и Словачка и Романија би тука има поминале. 4 просечни и подпросечни репрезентации, веројатно затоа е така, значи нема тука изразен фаворит. Некогаш Белгија важеше за такво нешто, но не е веќе тоа. Но ќе биде навистина интересно овие. Што имаме следно да видиме сега? Да се гледаат. Ова е последната група, да. Кај што Португалија е сигурно пласирана, да. 6 бода, ја би рекол сигурно е прво разлика, да. Да, и со таа гол разлика навистина останува Турција да видиме дали ќе избори пласман понатаму против чешците. Тие малку си ја расипаа гол разликата против португалците, но и Чешка покажа дека има шанси, да, и дека може да се надпреварува против по-силни репрезентации од неа, иако со Грузија беше досаден надпревар, тие постигнаа неколку погодици кои беа поништени поради офсайд и игра со рака. Тука во оваа група, иако гол разликата не е лоша, сега тука можеби лежи шансата и за Хрватска и за онаа прва група. Доколку турците и португалците победат, тешко дека со еден бод би можела да иде. Тука веројатно лежи шансата. Тука ќе се надева да и хрватите и унгарците на Турција и на Португалија да издвојат убедлива победа. Да видиме, ова ќе биде интересно за гледање. И да остане уште една најава, ако не се лажам, за што имаме сега. Немаме ништо добро, денеска надпревари, веројатно без лопки мораме да ги денешните надпревари. Хрватска со Италија и Шпанија, Албанија. Шпанија, Албанија, според тоа што досега видовме, албанците воопшто не се наивна репрезентација, но шпанците како да не се од оваа планета. Да. Шпанија има сега и веројатно ќе играат и млади играчи кои ќе сака се докажат. Може да си ротира, да си дозволи да си ротира тренерот на Шпанија, така да ќе видиме дали ќе го направи тоа, бидејќи тука знак прашање дали може да си дозволи, дали Родри нема да игра, Родри е суспендиран, да, поради 2 жолти картони, така да има. Ние очекуваме некој подмладен состав на Шпанија. Да, но пак тие и со втори и со трет состав секогаш легуваат како фаворити. И Италија, Хрватска, рековме, хрватите не би ги отпишеле, италијаните се многу искусни, они се мајстори баш за вакви надпревари. Италија е практично пласирана во второто коло, нив нерешен резултат им одговара. Се осем пораз, да. А на хрватите елиминација ќе значи. Да, хрватите мора да одат по поеден, мора да поедат бидејќи со нерешен резултат. Сега србите не можеа да му дадат гол на облак на Донарума, мислам дека е малце тоа треба Шпанија. Па да, и какви одбранбени играчи има пред Донарума, тука и Бастони, тука и Калифори кој претходниот надпревар си постигна автогол е несреќен, но тие се одлична дефанзивна репрезентација, пред нив си Жоргињо и Барела, така да дефанзивно се перфектни, така да останува да видиме колку можат Петковиќ и Крамарич да направат против нив. Да се надеваме дека ќе можат и дека тоа ќе биде интересен надпревар и посакуваме на хрватските репрезентативци многу среќа, се разбира да сите останат и ново европско првенство. Почитувани гледачи, тука завршуваат минутите предвидени за ова европско првенство, повторно во исти состав се јавуваме јутре.